Министерот Спасовски самоуверено ги отфрла ги нарекува спекулации сите докази кои што самнаа во јавноста, дека Цитринот и Панче Жижовски се пријавени за исчезнати на 24-ти минати од месец, а полицијата не трагала по нив. Министерот апелира новинарите да се држат до официјални информации од истрагата, бидејќи според него останатите извори се нерелевантни. Иако опозицијата обелодени дека Цитринот се движел низ скопската населба Маджари и бил регистриран од камерите на Сейф Сити, за министерот сите информации представуваат спекулации. Прво ги дадов сите одговори на овие прашања и тие одговори се сосема воспротивно со сите спекулации кои што се шират во јавноста. Така да апелирам сите информации да ги добивате од изворите кои што се веродостојни во овој дел, а во текот за текот на истрагата информациите ќе ги имате сите од јавноста. А зошто МВР-а нема постапено 24-ти ден бара во Зрута? Па тоа не е точно. Затоа ви кажам дека спекулациите кои што ги шират во јавност, било кој да е тоа, не одговарат со вистината и не помагаат, туку напротив одмагаат на целиот процес. За сега нема конкретен одговор од министерот што точно призела полицијата откако на 24 ноември керката на Жежовски пријавила дека таткој, но и неговиот автомобил ги нема од 22. Дали возилото е фатено на камерите од Сейф Сити од 24 до 27 ноември? Дали полицијата тие денови трагала по Цитроенот? Каде се движело возилото и дали групата осумничени и предходно имале намера да ја киднапираат Вања? Ни за прашања се неодговорени, но МВР нема намера да одговара. Не само на обвинувањата на опозицијата, туку ни на логичните прашања за кои јавноста очекува одговори. Во меѓувреме, Македонија нетрпеливо чека на екстрадицијата на прво осумничениот Љупчо Палевски Палчо, за кој надлежните се убедени дека ќе биде во брзо време. Иако според досегашната пракса, Македонија и нема добро искуство со екстрадиции за тешки кривични дела како убиство. За убиствата на Вања и велешкиот фризер Жежовски се згрози не само домашната јавност, туку и целиот регион. За сега 6 мина се осумничени. Првоосумничениот е во екстрадицијски притвор во Турција, а останатите се претворени во земјава. Полицијата не исклучува можноста за проширување на истрагата, која би можела да опфати и други лица.